Е, сега, да зборуваме малку околу стереотипите во лажните вести. Ангела Кузмановска, девојка која пред неколку години ги заврши сите студии на правниот факултет во Скопје, разочарана од она што самата таа го видела во студентските домови. Денови. А сега и од поновите генерации согледува истата слика, пишува на својот профил што се видела додека дошла до факултетската диплома. Мала пауза, значи овдека сега не се работи за сајт, туку се работи за личен профил. Девојчиња облечени како да доаѓаат во кафеана, а не на факултет, најпрво фини, навидум културни, подготвени на се само да извлечат нешто од тебе, да го запознаат градот и друштвото, дојдени со намера да се вклопат по секоја цена, потоа го покажуваат своето вистинско лице. Лично ја имав приликата да запознам куп вакви девојки на факултетот каде што студирав. Сега пак и од поновите генерации ги слушам истите муабети. Многу поразлични од вас овде девојчиња, полни се од воличност во карактерот. Со намера да избегаат од своите родни краеви, па насочени кон тоа да се запишат на некои од факултетите во главниот град. А подоцна, без разлика дали ќе успеат во својата цел, најважно им е да најдат начин да се вклопат во друштвото, да се омажат и за секогаш да останат. Но не за било кого. Ни студентските ходници и кафулиња, каде често се движат, слушам муабети како се дојдени со таа намера. Се жалат од градот, од каде што се дојдени, како немало никакви шанси за напредок, каде останале да живеат само стари луѓе, нокниот живот катастрофа, а овде дојдени во потрага по подобро. По подобро ситуиран дечко, добро запомнете, не било каков, туку дечко со подлабок джеп. Личност досадено ми е од ваквите провинцијалки, девојчиња кои имаат сосема поинакви и според мене сосема погрешни мислења за животот. Едноставно треба да сфатите дека постојат многу други цели во животот кои треба да ги постигнете и секако бирајте го начинот преку кој ќе дојдете до истот. Овдека ние имаме паушални оценки, имаме класично ширење на омраз. Значи сите провинцијалци ќе дојдат во Скопје и ќе ни го земат лебот, ќе ни ги земат дечковците со длабоки џебови, така е. Ќе ни го донесат нивниот менталитет, ќе Скопје ќе стане провинција и така натаму и така натаму. Значи ова уште малце ако човек почне, нели, да биде поагресивен, на крајот ќе кажеш: слушај, дај да ги степаме сите провинцијалци затоа што тие ќе ни го земат градот. Ние сме само на еден мал чекор до повик за нешто поголемо. И добро што она тука запира. Случува и кај нас, се случува, дека ние што сме од цело овде години. Кога дојдовме да учиме, имаше поставено прашање, дали имате струја таму кај што живеете, вода, коли, дали имате таму, такви работи. Не може за Скопје да се носи. Да. Се случува и ова. Значи, да изведеме еден заклучок дека понекогаш ќе седнеме и ќе направиме пост во бес, во лутина. Да. Не знам, веројатно ви се случило тоа, или некој нешто ќе те навреди, или таков тија деност и станало на лева нога и сега ќе видат и почнуваш. Треба да се размисли дали е тоа вистинското. Затоа што сепак, знаете што, ние се представуваме таму и како личности. И сега, не е исто и ако си културна личност и ако си некултурна личност, ако си полна со омраза, предрасуди, стереотипи. Овој текст изобилуваше со предрасуди и со стереотипи. Они се сите такви. А тоа мања више е една врста на фашизам. Нели сите евреи не чинат, ние ќе ги таманиме, Втора светска војна. Е сега, сите провинцијалци не чинат, они се лоши, е да ги стаманиме. На некој модерен начин. Така што, кога станува збор за лажни вести или за лажни коментари, и самите да гледате, тие изобилуваат со невистини, но може да изобилуваат и со стереотипи, со она што го викаме усталено мислење, ама тоа е мислење кое што не допира со реалноста.